Во тек се активности за изградба на фекална канализациона мрежа кај езерото Младост. Мрежата е во должина од околу 1100 метри и ќе се поврзе на постоечкиот колекторски систем и изградената пречистителна станица. Со ова, локалните власти велат се продолжуваат напорите на општина Велес за уредување на просторот околу езерото. Во таа насока претходно беше реализиран и капитален проект за поврзување на езерото Младост со градскиот водоснабдителен систем. Целта е единствена, локацијата кај езерото, но и општината воопшто, да станат погодна и препознатлива туристичка дестинација. Езерото Младост со својата локација нуди можност за развој на туризмот и тоа во неколку вида: транзитен, спортски, риболовен, вински. Надлежните имаат намера да придонесат и во заживувањето на рекреативниот туризам со развој на хотелиерството во чиста и здрава животна средина. Во таа насока велат и објавениот повик на локалната самоуправа за продажба на плацови наменети за изградба на хотели и мотели. Изградените водоводни и канализациони системи, локалната самоуправа очекува да придонесат локациите околу езерото Младост да станат уште поатрактивно место за домашните и странските туристи.